Последните настани кои поправите покажаа дека клучните системи во државата кои што се постојат би требало да функционираат во предвидување и превенција на овој тип на несреќи, како и оние кои што треба да се занимаваат со санација на таков тип на несреќи, не функционираат добро или не функционираат воопшто. Не успеавме да предвидиме дека ќе се случат такви врнежи какви што се случија, иако без разлика на природните феномени, тоа не би требало да е преголем предизвик за функционални служби кои што се занимаваат со хидрометеорологија. Понатаму, сите елементи кои што требаше да спречат тој тип на поплави, од чистење на канали за одводување до разноразни бариери и други тип на системи кои што треба да се справат со тој тип на вода, не функционираа. Пошумувањето гледаме дека после 50 милиони насадени дрвца во Македонија, таму каде што треба да ги има за да спречат поплави, и тоа не функционира. Тоа е едниот дел од приказната. Потоа дојде делот од приказната за време на самата, да кажем, трагедија која траеше неколку часови. Видовме дека може човечки животи да бидат спасени доколку функционираат тој тип на системи кои што треба да се занимаваат со, како да кажем, со активирање на своите капацитети додека траат тој вид на катастрофи, и тоа потврди. А потоа дојде делот на санацијата на штетите и на она што се вели поправање на последиците од штетите. Низ тој период се уште живееме, гледаме дека државата не беше во состојба повеќе денови да изреагира како што е потребно. Заради тоа се активира разноразни приватни, персонални и така натаму реакции, кои што се секако за пофалба, бидејќи луѓето во тие моменти се будат инстинктите за помош и за солидарност. Меѓутоа, знаете како тоа доаѓа како реакција на нефункционалноста на државните системи кои што треба да се носат со тој вид на последици. Сето тоа е резултат на една долгогодишна пракса која што подразбира негативна кадровска селекција, која што подразбира луѓе кои што водат институција, а не се за тоа подготвени, која што подразбира дека целокупната власт, дури и во овој тип на функционални системи, ви е сведена пирамидално во еден човек. Тој човек мораше се врати од одмор од Анталија и иако нема никакви формални овластувања да застане како некаков командант на целата таја, да кажам, лоша парада, за да почне да ги координира државните институции, органи, управи, дирекции и така натаму, за тие да почнат некако да функционираат. За жал, да не беше трагично, имаше тука и смешни елементи на давање на читање лекции на надлежни државни функционери, и сето тоа остави не само непријатен впечаток, туку де факто овозможи да практично она што требаше да следува како некаква ефикасна реакција на тој тип на несреќи не се случи во даденото време. Тоа е Македонија, ова нас не треба никој ништо да не чуди премногу. Во овој тип на држави каде што се владее главно преку тендери, каде што овие функционери се повеќе за тоа задолжени отколку да им функционираат службите, така тоа се случува. Вие сега констатирате дека нема магазин во државата кој што има некакви државни резерви на вода, дека нема магазин во државата кој што има некакви резерви од гумени чизми или пумпи за одводнување. Вие сега распишувате тендери, купувате електрични пумпи кои што не функционираат бидејќи нема струја, и така натаму, и така натаму. На тоа граѓаните одговараат со стихини акции за помош, со кој колку што може, со кој колку што сака и така натаму за да помогне, но тоа представува неефикасен, несоодветен одговор на овој тип на предизвици кои што понекогаш природата, понекогаш и друг тип на, да кажем, непријатности ги предизвикуваат, и за кои сите се надеваме, затоа плаќаме даноци, дека постои некаква држава која ќе се справи со тоа. Видите, во држава која што има 200.000 администрација, во држава која што само последниот конкурс на МВР примија 600 луѓе на работа, се тоа млади, прави, способни, енергични луѓе, ние дојдовме до тоа да мораме луѓе вака како мене или луѓе во години и така натаму да одат да помагаат, па при тоа да констатираат дека нема ни лопати доволно за да тоа се стори, за да може на тие кои што беа навистина погодени од овие, да кажам, страшна оваа несреќа која им што се случи, да некако им ја намалиме болката или да некако се санираат последиците.
Нема управління на овој тип на држава, бидејќи таа е накриво поставена. Таа е поставена на глава. Јас дури неодамна говорев дека мене не беда ме зачуди. И навистина џабе што зборуваме сега да речеме во овој момент дека сите градби кои што се направени, например, на Кеот на Вардар од Скопје 2014, а за кои сите надлежни знаат дека не смеат да бидат таму заради ризикот од овој тип на последици при поплави, при одредени земјотреси и така натаму, сите кои што се надлежни тоа го знаат, никој немаше сила, ниту сега има сила да се побуни против тоа, да повлече некаков потек кој ќе предупреди да тоа и така натаму. Утре, не дај Боже, кој ќе ни се случи на тој потез катастрофа со многу поголеми последици, ние повторно ќе се навраќаме на овој тип на анализи и повторно тие што ги прават анализите ќе бидат обвинувани дека прават политиканство, дека сега не е време за барање на одговорност и за повикување на некакви, како да кажам, извештаи кои ќе констатираат слабости, бидејќи сега е време да се помага, а не да се критикува. Така државата нема да оди напред и затоа оваа држава не оди напред во таа смисла. Во такви ситуации луѓето почнуваат да веруваат во, како да ви кажем, во Господ и во Бог, дека тоа е практично судбина, тоа е така дадено и дека од тоа нема спас. И знаете како, нацијата станува се поболна и се повеќе, како да ви кажем, насочена кон бајачки, наместо да биде насочена да очекува за парите кои што се трошат и за кои се платят данок, да носат соодветен систем кој ќе се справува со овие болести. Заради тоа, прашањето на одговорността е бесмислено да се поставува, бидејќи одговорноста кај нас е сконцентрирана на еден човек кој што дури има неформална функција, председател на партија. Ако таа одговорност се испостави дека треба да се сноси, тогаш треба да се распадне целата пирамида, бидејќи тука не е возможно да воспоставите прашање зошто е тоа така, тогаш никој не поднесува оставки, никој не подвлекува потези кои што ќе укажат на некакви лични или одговорности институции. Сето тоа потоа преоѓа во политички конфронтации и преоѓа во една состојба во која што на крајот на криштето ништо не се подобрува за следната прилика кога може би повторно би се случила вакви работи.